Општина Радовиш и Црковниот храм Света Троица активно се подготвуваат за подостојно чествување на Свети Спасо Радовишки, заштитник на градот Радовиш. По тој повод е предвидено богата духовна и забавна програма. Празнувањето ќе започне во сабота на 20 август со одржување на вечерна богослужба во храмот Света Троица со почеток во 18 часот, а во сослужение на владиката Брегалнички господин Иларион и голем број свештеница од двата црковни храма од Радовиш. Потоа е предвидено литија од храмот Света Троица до плоштадот Свети Спасо Радовишки, каде ќе се изврши пресекување на славски колач и молебен за сите граѓани од Радовиш, пошто верниците повторно ќе се упатат кон црковниот храм, каде во дворот на црквата со почеток во 20 часот и 30 минути ќе се одржи духовна академија на која ќе настапат црковните хорови од Радовиш. На 21 август во недела, на денот кога се празнува Свети Спасо Радовишки, во 8 часот ќе биде одржана Света Литургија во Света Троица, а во 11 часот за сите верници ќе биде организиран свечен ручек на манастирскиот комплекс Свети Георги во Раовица. Забавниот дел ќе се одржи вечерта со почеток од 21 часот со концерт на Владко Лозановски на плоштадот Свети Спасо Радовишки. Чествувањето на празникот ќе продолжи во понеделник со фестивалот Саноќ 7 на плоштадот Свети Спасо Радовишки, со што ќе се заокружи одбележувањето на заштитникот на градот и празникот посветен на Свети Спасо, голем верник по потекло од Радовиш, кој маченички пострадал пред многу години за верата Христова. Празникот годинава се одбележува по седми пат во организација на Општина Радовиш и Црковниот храм Света Троица.